Добитник на две награди, коавтор на еден патент, две поглавја од книги, осум објавени труда во списанија со импакт фактор, три објавени труда во списанија без импакт фактор и 33 труда презентирани на меѓународни и домашни конференции. Вака се карактеризира носителот на признанието најдобар млад научник за 2014 година. Станува збор за магистар Даниел Денковски. Сакам да истакнам дека наградата најдобар млад научник на Македонија за 2014 година беше мотивација и чест што ја примив таа награда и исто така да продолжам со мојата научно-истражувачка работа, која што резултираше во исто така една плодна година, во 2015 година, во која што публикувавме уште неколку трудови во списанија со импакт фактор, уште неколку трудови на конференции презентирани, меѓу кои една наградена демо платформа во Стокхолм неодамна. Овој млад научник кој работи на полето на електротехниката и информациските технологии денес одржа предавање на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Јас истражувам во една област која што е бежични и мобилни комуникации. Знаеме колку напредуваат бежичните и мобилните мрежи, додека пред 10 години имавме 2G, сега поминуваме на 4G, значи 4G во целосна употреба и работиме на истражувања за 5G. Сведоци сме дека истражувањата во бежичните и мобилните мрежи се движат премногу брзо. Она што можам да го истакнам е дека работата во правецот на промовирање на младите научно-истражувачки кадри оди во нагорна линија. Традицијата која што ја започна претседателот на Република Македонија и наш колега, професорот Ѓорѓе Иванов, е за поздравување. Се надеваме дека таа традиција ќе продолжи, особено во мотивацијата на младите научно-истражувачки кадри кои што продуцираат научни и иновативни идеи, кои што се видливи и препознатливи на европскиот и светскиот истражувачки простор, да бидат промовирани и мотивирани и нашата држава да им оддаде признание. Инаку во тек е јавниот повик за избор на најдобар млад научник за 2015 година, кој е отворен до 31 декември за сите млади луѓе до 30 години, кои во досегашната научна работа имаат постигнато научни резултати, што придонесуваат за позитивен развој на општеството и околината во која живеат и работат.